Наголемо продолжуваат ноќните забави низ земјава на кои видливо се кршат протоколите за заштита од пандемијата. Наместо пломба за кафе барот Мож во центарот на Скопје, уште една нова забава со српскиот пејач Владо Георгиев. И покрај рекордните бројки на заразени, ниту вчера никој не ги почитуваше протоколите. Не се носеа ниту маски, ниту пак имаше дистанца. Преполната забава за момент ја прекина полицијата. Влегла во кафе барот и им посочиле на вработените да ги оддалечат масите, односно да постапат согласно протоколите и да обезбедат дистанца. Но кога си заминале, собствениците повторно ги вратиле масите и продолжила забавата. По бројните реакции од јавноста од владата излегува со соопштение во кое се вели дека ноќеска бил приведен управителот на кафе барот за прекршување на здравствените протоколи и од државниот пазарен инспекторат спровел над 100 контроли во угостителски објекти. Во локалот Мош утрово беше празно, а техничкиот персонал ја собираше опремата од забавата која траела до доцна во ноќта. И покрај бројните прекршувања кои изминатиот викенд се случува овде во кафе барот Мож во центарот на Скопје, од овој скопски локал ниту денеска не беа расположени за коментар. Граѓаните се бунат, особено повозрасните, велат дека не можеле да спијат поради гласната музика. Неверојатно, не може да се спие. Тоа е страхотно нешто, али е неверојатно. За еден сат. Бум, бум, без везе. Директорот на државниот инспекторат Стојко Пауновски за Алфа рече дека дури следната недела кафе барот ќе биде затворен. Инаку гужви до доцна во ноќта синоќ е имало и во неколку пати пријавуваниот струмишки клуб Аватар. Инспекторите на пазарната инспекција влегле во струмичкиот клуб. Тие досега поднеле 2 кривични пријави, од кои за едната има и пресуда од суд и е платена, и покрај се клубот си организира масовни забави. Пречекорување имало и во клубот Императорот Битола, и не само журки се организираат и свадби. Во рестораните и хотелите на диво се прават веселби, а на младите брачни парови менаџерите им укажувале дека може да организираат свадбена веселба, и тоа со 100, 200 па и повеќе гости, но под услов невестата да не носела невестински фустан. Директорот на државниот инспекторат вели дека инспекторите викендов налетале на 7 свадби во Скопје, Тетово и во Струга.